Премиерот Христијан Мицкоски нема намера дополнително да потпишува никаков договор на кој синдикатот го повика за решавање на проблемот со минималната плата. Мицкоски денеска изјави дека во претходните разговори е најден начин и формула по која сите ќе бидат задоволни, објаснувајќи прецизно. Делот кај што стојат платите, да го избришеме и во овој период од 3 години да го репреговараме. Доволен период имаме од 3 години да постигнеме договор. А во меѓувреме имаме колективен договор, имаме 95% од вработените кои што се дел од одговорностите на владата која што е работодавач и со тоа владата со своите вработени си ги регулирала односите до 2028. И со тоа ние сме завршили. Значи, остануваат сега уште овие 7000 и околу 787, ако не се лажам, вкупно на број вработени од вкупната државна администрација. Еве, ова не сакаше да го потпише ССМ, велеше вака, како сега ние ќе се откажеме од општиот колективен договор тој дел, кога ние сме го потпишале со Тренчевска. Јас велам, вие не се откажувате. Важењето на општиот колективен договор е престанато. Во завршните и преодни одредби стои дека тој останува во важност до носење на друг. А ние, ако го избришеме делот на платите, кој што е дел од општиот колективен договор и е збунувачки, може да се толкува и вака и така, ќе се повикаме на овој нов гранков договор, кој што ќе го потпишеме со синдикатите гранкови за државната администрација.